Вакцинирањето на собраниските служби е причината што над 20.000 граѓани не можат да земат по 6.000 денари неповратна помош, а над 15.000 немаат плата за февруари и март. Овој закон од четвртиот пакет економски мерки и неколку од петтиот пакет никако да стигнат на дневен ред на собраниска седница. Спикерот Талат Џафери објаснува дека не може да закаже седница додека не добие известување од службите за завршена комисиска расправа. Не се исполнети условите деловнички за да може да се продолжи таа седница. Тоа е работава. И најлесно е на конференција за печатот тамо со заклучок од централни комитети, од извршни комитети, од не знам кои други партиски органи да носите одлуки и после тоа да ја свалите на собранието овде. Законите пристигнаа во собрание на 16 февруари и останаа блокирани со опозициски амандмани се до постигнувањето лидерски договор. Вчера експресно ја поминаа комисиската расправа. Денес сите партии се согласуваат дека овие закони треба итно да се донесат. Од ВМРО ДПМН е велат дека за оваа абсурдна ситуација е одговорно парламентарното мнозинство. Сведоци сме на политички театар, како што реков, на политички игри без граници. И дури се води оваа представа во собранието, граѓани не примеле плата, компанији се на рап на обстанок. Јас апсолутно не можам да ја разберам причината, една причина да се даде. Зошто вчера немаше седница, зошто денес не е закажена седница и зошто не знаеме кога ќе се донесе петиот сет економски мерки. Владеачките партии се сомневаат дека ВМРО ДПМН би можела да ја напушти салата непосредно пред гласањето, како што направила при донесувањето на буџетот. Очекуваме одговорен пристап од Сдружената опозиција. Очекуваме дека ќе имат слух и чувство за над 16.000 вработени кои немаат платата 2 месеци. И очекуваме дека ќе отстапат од инсистирањето собранието да го претворат во циркус. Но има некоја нервоза овде во собранието во однос на тоа кој е добриот или лошиот или кој сега ќе се представува дали како жртва или како победник. Нас не е целта тоа. Нонстоп тоа го кажуваме дека овие законски решенија на крајот на кришта треба да поминуваат на брза лента без никакво кочење. Јас се надавам дека овие денови тоа ќе го остварим. Од СДСМ потсетуваат дека освен овие 5 закони има уште 30 на други кои се уште се блокирани со амандмани од опозицијата. И спикерот Џафери по вчерашната итна и вонредна координативна средба посочи дека при договарањето на лидерите надвор од собранието не смее да се даваат приоритети само на одредени точки и дека собранието треба да биде деблокирано на секое ниво без ултиматуми. Попладнево продолжи редовната собраниска работа, но со други незавршени седници.